Stand-up zemljotres. So Bojan Velevski. Restoran Everyday. 24. novembri 2013. Početok 21 časat. Bojan Velevski. Dve godine stand-up. Stand-up Makedonija. Ja sam Bojan Velevski, za tije što ne me znata i za tije što me znata, ja sam pa Bojan Velevski. Dobro večer i dobro mi dodavte na ovoj dve godine stand-up rođendan i blagodaram što večer vas je tu. Овај на почеток сакам да ви раскажам една приказка како настанале народите. Кои биле првите народи кои се појавиле? Дали знаете кој е првиот народ кој што се појавил воопшто у светов? Ја. Кој? Види ве, одма види со пропаганда, ве, антипропаганда, ве, види ги ве, македонците се првите кои што се појавиле нормално у све, ние сме први. У све сме први, значи прво, како што знаете, кога настанал светов имало еден голем океан, немало ништо друго. Пливале амеби у него, после неко време се појавиле медузите, под медузите не знам што се појавило и наеднаш се појавило нешто така како амеба, ама не било амеба, било многу лигаво и пливало женски. Е тоа ти бил првиот македонец. Ем лигав, ем плива женски. И се викал Трајанче. Оти Трајанче оти цело време трајал. Трајал, му било страв да писне туку во океанов. И така пливајки Трајче, он Чути пливај, за малце чути пикај работава, разбирам? Чути пливај и така Трајанче чути пливај го создал генот на македонците да знаат да пливаат у секое време, у секоја вода и со секоја власт. И така, после некој време се појавиле континентите. И кога видал Трајанче земја, одма излегол, не за друго многу му се мочало на човекот ностоп у вода, а не е глуп да моча таму каже се бања, пошто не е ова аквапарк, нели? И... Јеби га, и излегол ова, и ома бргу се измочал, и онда Трајанче сватил една многу битна ствар, дали знаете шо е тоа? Па он бил прв мочко, бе, на свето, бе, бе. Али јеби га, пошто мочковците се увек први, тоа е тоа, и после некој време се појавил Србинот. Тор се појавил Србинот, висок, крупен, бам-бам, коцките тука, разбацан, знае, одма се сне, види, колку го сака, колку ги сакаш ти Србинот, признај се, признај, а не, аз помнам Србинот тука до тука. Еве го дечкото, дај да ти видиме, стани со Србија, да ти видиме, стани слово. Ти се свиѓа? Признај се, ја немам вакви муавети. И таму ли има Србија? И се појавил Србинот, висок, крупен, плав, правдиле, штаков, разбацан, и му пишуе на со блузичка, нисам крив, шта сам леп, и позади му пишуло Делија Север. Арно, ама, пошто се појавил овој Делија Север, одма од жбунот излегол вториот Србин, а он пати работал хонорарно као гробар и му се убацил на Србинов и му се обратил на еден традиционален српски културен начин. Ало, бете, кој ти курат, знаеш, шо, шо ти, па скини ту мајцу, јебачо ти матер, знаеш. И онда грабнале тука да се млатат и Србите до ден денес се млатат за глупости. Након Србите се појавил Бугарот. Е, Бугарчево, арно, ама Бугарчево било така малце како шлакнато. Да, како, нон-стоп нешто се пунел, аз сам прв. Аз прв дојдех тук! Аз измислих топла вода! Аз измислих хладен сладолед! Аз сам прв, а им скурчил на Ина Македонаца, Вина Србија, им скурчил аз, па да тебам газ, му рекле, разве? И после тоа од аз плюс газ му дали скратено име Азис. Едно традиционално българско име, којто е доста уважаено во българската традиција, Азис, нали, овај? И Азис многу милувал јајца. Многу сакал јајца, шо од петел, шо од не знам кој, и многу сакал, и по едно време почнал да ги собира јајцава, и вика, шо да правам од јајцава, ајќе правам майонез. Ја, Рома, не му се погодил майонезот, и Азис го измислил тартар сосот. И од тогаш бугарите ги завикале татари. Након него се појавил народот што у старо време бил најпознат народ од старо време. Кој е тој народ, дали знаеме? Најпознатиот народ од старо време. Малака people.
Е, сега се крците, брат. Трети, четврти тамо. Малага, пипал. Дали знаеме што значи зборот на лага? Не е педа. Дркаджија. Онанатор. Мавач, тинкач, самоцепач, острач. Значи, повише називи има. И кога се појавиле малака пипал, они нон-стоп дркале за нешто. Само дркале за нешто. И до ден денес го дркаат. Те со нас за името го дркаат. Те со Германија, те со Турција, те со, не знам, Кипар. И после кога дошло 19 век да им иде да им прават држава, рекле, добро, како сега да им направиме држава као да се вика држава? А бидејќи секој човек треба да се нарекува според собствениот идентитет, а пошто нели овој човеков од малака пипал нон-стоп нешто се крчел, нели? И кога репа, нека се вика грк. Нели? И така малака пипал у превод значи луѓе што се грчат, или се угрч, или само скратено грци. И након грците, од кога се појавиле сите овие народи, што мислите, се појавиле последните, кои се последни, а увек први оваа држава? Увек се они последни, а стално се први. Дури у биро за вработување. Дури и таму, разбираш, не се ни појавуваат, а стално се први у пичку, мат. Бадинте, о, браво. И, ама они у ствари цело време биле тука. Осте ние македонци, они цело време биле тука, биле малце погоре на тоа ритчето тука, на планината биле, и слегнале од планината, и само што се слегнале од планината, одма му се пуштили на Трајанче. Значи, не на Србинот, не на Бугар, на Трајанче. Што си го сакаш овде малиот, о? Што си го сакаш овде малиот? Што ме гледаш, бе? Што ме гледаш? И Трајанче, разбира. Што ме гледаш? Дај ми очи кога ти зборим, што ме гледаш? Што си го сакаш овде малиот? Не бе, не, ја, ништо. Што бе, пистол? О, Африм, тоа пистол да ми дека шикари бе, о, пистоли бе, е, што пистол? Не бе, не, ја, жими мајка, што мајка ти? Немој да го мешаш мајка ти, е, слушаш, немој да го мешаш мајка ти. Слушајте вамо сите, алло, ео. И ти, Србин, ти, слушај, си Србин, посебно слушај вамо, ти, Македонац, алло. Сите слушајте. Ако ви сметамо, може слободно да си одите, хај си ту пичку материну. И така, оваа реченица, ако ви сметамо, може слободно да си одите сите у пичку материну, е земена како постулат на кој што понатаму се базираат човековите права на сите заедници во Република Македонија. Ако ви сметаме, ај сите у пичку матер. Дајте да наплаузе да се напијам. Сенда Македонија. Додека сме кај народиве, едно другарче, моја колега, вечерва е присутен тука, отвори хостел и летото јас му помагав малце додека, нели, потрне со хостелов, а и го вежбав англискиот. И сите народи, сите нации сами по себе си се посебни, али има една нација, има едни луѓе што се стварно најпосебни, тоа се корејците. Луѓе, дали некој од вас правил мовец со корејец? Тој е доживлје, бе. Доживлје. Значи, на секој, то, они се нон-стоп изненадени. Значи, нон-стоп. Му кае, он, ти, например, ти вика добар ден, ти му викаш добар ден, и он ти прави ооо. Нон-стоп. Значи, кога зборат, значи, кај нас во Европа, во Америка, секаден из цел свет, кога си правиме муабет и кога му даваш на знаење дека го слушаш соговорникот, само му климаш со главата. Знаеш, ти правиш мхм, мхм, мхм. Ова, мхм, кај кореец, знаете како изгледа кога му правите муабет? О, а, мхм, а, уау, ја го гледам едно време, вака му викам, брат, ти ми личиш као некоја овај дедо мраз играчка, али расипана, што пробува да каже, о, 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 али не може пошто е расипана на тие. И едно... И корејецот, доаѓаат кај нас едни колегата у хостел корејците, ја нешто тука на рецепција ги примам, нешто тука му помагам, знаеш, и влагаат четворица корејци такви. Влагаат. И нон-стоп, значи ти поставува најглупо прашање и изненадене. Например, те прашува, do you have bathrooms here? И кам, yes. Oh! Let's take a picture of the bathroom! Катастрофа! Сенда Македонија! Сите вие тука гледам, млади луѓе сте дремете на Facebook и пред... има едно поише време. Много ми се јаки овие стативе што се појават на Facebook од нашите забавни портали. И има една статија, ми искача, вика, за шо фантазираат жените? Вика, мајде да отворам за шо фантазира, и отворам за шо фантазира, и прво па мушко. Вика, фантазираат за секс? Добро, за шо друго ти фантазираат, ако не за секс?
фантазираат за секс со нивниот најзгоден Facebook пријател. И ја одмотварам кај девојка ми, гледам 700 пријатели, сите поскудни од мене! Ке дојдам ли ја некад на ред да ти ја? Клецај по 3-4 пути од денот, за да стаснаш до 700! И викам, добро. Хаос! И добро, викам. И сега вика, тера натака статијава, срање живо и вика, девојките сакаат се да започне спонтанно, како што се било спонтанно на Facebook. Еве ја спонтаноста. Поук, лайк, чат, поук кревет. Значи, по-спонтано здравје, чат, поук кревет. Мислам, нема она нешто за познавање, кафица, ово, нема, денема директно и пишуеш. Ај дој каде мене дома Samsung. И она гледа тука, поук има, лайк има, чат има. Добро, еве идам. После тера натака вика, фантазираат за секс со за банкарот кај што ги плаќаат сметките. Добро, која плаќате сметки? У 12 вечер. Мислам, не, стварно ли, значи доаѓаш у банка, треба да платиш сметка и плаќаш 4.500 за струја и мислиш на секс. Мислам, да, викаш, овој Евана 100% ме јебе нешто, разбираш? После вика, фантазираат за секс со нивниот омилен спикер на вести. Да ти е страв да остиш вести да гледа. Ништо не можеш, значи, у банка да не ја пустиш, на Facebook да не ја пустиш, вести, ајде стрце да гледаме вести, курке гледаме вести, зимам далинското, пуштам фудбал. Еј, еве го Роналдо, пупичка ти матер. Зимам тоа, пуштам Animal Planet. Е, сега фантазирај, пичка ти матер, на те видам. На те видам. Фантазирај на Тимон и на Пумба. Евате. Хаоса, ништо не можеш да ја пуштиш. Фантазирала за спикер на вести, што е клатас ти се свиѓа? Не, клатас ти се свиѓа, озбилно. Дали си сериозна, мислам, типот има една кошула и три кравати, мислам, ало. Ало, и кошулите му се до тука големи, разбираш? Приметете го, озбилен сум. Значи, примети го вака, и од далеку се гледа. Тоа работ што му е тука, овде му е. Хаос, и три кравати има. Тие му се трите, една со крокодили, една со змии и една помаранџеста кравата, таа му е омилена одамна. После тера натака вика, фантазираат како се во преградка на еден преубав млад доктор. Викам, добро, ајде, и ја сакам сестри, може. Секакви сестри сакам, не е битно медицинска ли е, не е ни битно, сестра нека е. И вика, види кај му иде паметот, ало! Дали си... Не, озбилно си толку преверзен? Сва срека што немам сестра, еј. Замисли со него да се фати. Викам, добро, ајде сите доктори се дозволени, све е дозволено, чак и дечја медицина ја дозволувам доктор, али сите доктори осим гинеколог. Не дозволам гинеколог за фантазија. Зашто? Една моја бивша, ме натера, ме запна, ај со мене на гинеколог, ај со мене на гинеколог. Кам, ајде, добро, идам со неја на гинеколог и си седнувам, као секој поштен дечко, фин, културен, паметен, седнувам у ходник и ми вика, а, не, внатре! Викам, што ги брам ја внатре да тем? Да сум бар нешто пичка у душа, па ти имаш што да гледа, разбираш? Вака што, ајде внатре! Викам, добро, ајде внатре. И влагаме внатре, она влага таму да се соблече, и ја со докторот, добар ден. И оваа се соблекла и оп, трча, никој да не ја види. Незгодно е било, имала целулит. Незгодно е било од докторот. Аха. А од докторот ти е незгодно. А пред мене, кога ќе се соблече, Галя нема. Шета кога да работи у Виктория Секрет, разбираш? Викам, добро. И седна тамо, рашири нозе. Седна докторов каршине, а он не рашири нозе. Чисто да им појаснам на машки, пошто никој не е будала као мене да иде со женската унутра да влага. И како седна докторов каршине, а мене така малце, како незгодно. И кога баци поглед на тоа што само јас смеам да го гледам, малце поке незгодно, малку поке. Малку поке. Да, оќе друга е оцела. Е, супер. И зема нешто дамо бара нешто да прца унутра и ја викам, леле, само да не е поголем од мене. Само да не е поголем од мене и зека му, добро, не е. И зема прца унутра и луѓе, како брцна унутра оваа која зема да стенка. Да овк.
ovoj prca ova stenka, ja ne znam kaj da gledam, a doktor od Luge, laden kao Hrvat, polego kuro, brka unutra i vika. Kao magi vkusno od Rerna, razbiraš? Toliko sočno, ja više ne znam, tuka gulabica mi se pojavi, neka grmat gromovi, više ne znam kaj se naogjam. Haos! Ovoj brc, jedno vrijeme ne znam što da praviš da ti imam, ovoj brca ova stenka, vikaš sad da go izvadam nešto da... Nema smisla, vika. Ne veš? A be, se osjećaš višok be, treta osoba si, alo. Alo. I zema to, bris što zema, ova trča pa niko da nema, vidi ne li nezgodno od doktorov. I se vrti doktorov, laden, ušte pol laden kao Hrvat i dođe mi se vrti mi vika. Nogo je upala. Se, ja ne znam da li mi zbori za devojkava ili za devojčevo dole, ne? I mi pojasne u sekunda mi račistu dilema. A i pute to i je. Znači te ostava sam da shvatiš. Ne ti vika top, ojka muše se, dakle, sada mi kaješ je test, ne da go davam tuka na lice mjesto da go obesam. Znači zato ginekolog fantazija, jok. Ajde se napijem još jedna voda. Makedonija. I tuka stasuvame do frazata, ovaj do frazata koja što ja izbaciv na internet pred nekoje vreme. Ide vaka, vika, Facebook ti je isto kao žena. Od nekoliko pričini. Prvo, so nego ne možeš da se razbereš, ama pa ne možeš ni bez nego. I второ, da man će go naučiš kako funkcionira, on se menja. Žena. I stvarno me... Zašto ova žena je s tobom kompliciranje da moj vam majka? Znači ima dva tipa na žena, komplicirana i pokomplicirana. Znači je vidi samo koliko spisanja ima za žene i sve ti je jasno. Za dijeti, za oblek, akcesori, šminka, seks, a za maž ima samo jedno. Bilten. Nije ni spisanije, razmiraš? Znači i kenif sve u šifri. Kaj ženite sve u šifri, luge, jednaš da te sedi da ti kaže, Boki, toa i toa mi smeta. Jok me, brat. Vikam, dobro, kaži mi što ti je problemot. Znači, si pravi me, ja i ti moment, kaži što ti je. Ništa ne mi. Nema što ne je, brat. Sve je. Znači, sve. Od prvo do posledno. I tuka počinje stalno, i tuka ide jedna kavga, i ona stalno počinje sa nezinoto, ništa ne mi je, i na kraj pa završio sa nezinoto, praća staka šta mu ne me zanima. Gubi se. Znači, sve. I, na primjer, jedna od najzajebanite šifri što može žena ti ih dade, je glasno vozdivnuva. Vaka izgleda. Uff! Sada dobro, ova ne je zbor, ali je neverbalna izjava. Da izvučam Krivo Kotevski od MVR i pod parolom. Neverbalna izjava, čoveče, kje se odrije. O, ste mu vidjeli pres konferencija Nivo Kotevski? Vaka izgleda to. Ova je neverbalna izjava koja vo 99% od slučajte je pogrešno protolkuvana od strana na maškoto lice. Znači, kaj site, toa što se, kao si ka govornicite što se za mikrofoni, kaj site se sa standardna veličina negovate 25 cm pododlu. Ne da je Bože da se zazbori nešto lice to vamo tamo, boksovi koji tu panici, bap se papne, kaj ostane bez oko čovjeka. Znači, druga rabota, kaj ženite sve obratno. Znači, bukvalno sve obratno. Ako ti kaže da, znači ne. Ako ti kaže ne, znači da. Primjer, ako neka cura ti vika nemoj da me fakeš, tuka nikako, dečki, nemoj da me fakeš, to znači fake me, rasturi me. Ja imaš, brat, tvoja je 100%, gledaj kako se sme, vidja. Priznaj. Dijana, ti li si? Ja. Bi molim jedan aplauz za Dijana, ona je mnogo poznat svjetski DJ. Za žal, malko ja znam, ovo Makedonija, moja draga prijateljka Dijana Knježević. Posle sve, znači sve je obratno. I na primjer, vikam srce, večer kada odam so drugarite u kafana, ok, tako? I ja pravi ova faca. Znači ide prvo jedno 15 minuti ova faca, pa ona. Da be, da zlato, kako ne? Koga sam ti rekla ja na tebe nešto? A što si misli? Govedo jedno. Sekoj petok ideš tamo po kafani, po kurvice, cveriš pjeličište.
Викам, срце, да не си нервозна ради капанава со другари? Не сум нервозна! Дора ме, срце, не викај. Не викам! Кој вика? Па ти викаш. Не ме провоцирај! Прај шо сакаш! Така е што? Јас си викам, кафана, петок, другари, пиење, журка, ау, жени. Абе, седи си дома, бе, бе. Седи си дома, бе, земи си пола кило ракија. Напре си салатица. Глеј си малечката невеста. Па знаеш, па после пола кило ракија, чак и малечката невеста ти е профи серија, ме разбираш? Само што тоа, ако им сецка тоа кадарот, не ти е јасно дали Сител има слаба графичка или ти си се начукал. Тоа е једина разлика. Стенда, Македонија. Сега сакам да им дам еден совет на моите другари и пријатели овдека на мажите у публика, посебно ние што се верени женети и така натаму, за мир у куќа. За мир у куќа. Немој. Значи, брат, златно правило, немој. По ниту една цена. Да дозволиш да ти се примети на фацата дека не ја слушаш дур ти збори. Не слушаш мене кажа ти зборам? Кастиш, готово, готово, кастиш брат, сега ти пол предавање. Ете ти таков си, никогаш не ме слушаш, ја джабе зборам, после ти ми викаш не сум ти кажала, ти мене не ме сага! Ти не можеш да ме слушаш, ака... Катастрофа. И ти сеа тука и викаш, не срце, не е така, те слушам, како не. Утакмица има Барселона, Реал Мадрид и иначе све ти слушам, задниве две реченици не ти ги фатим. Лажеш брат, слушиш, утепуеш. А, значи, зашо не си бараат жениве внимание најнормално, мора со плачење, мора... Значи, дојди си најнормално и кажи си, боки, гушни ме, гални ме, бацни ме, клецни ме. Бар за тоа не е правен проблем, бе, не сме као вас. Не можам се. Маче, дај ме само малку, не можам, ме боли главата. Добре бе, дај ми си нешто друго да ти имам тоа стално ми го кажа, дај ми си нешто друго. Не можам, утре треба да добијам. Е па, добре бе, срце, утре е тоа. Да, утре е, ама... Шо? Ама... Денес тоа ако ме боли, не може. Катастрофа. И на што личиме, бе? И на што личиме кога ги молиме ова жениве за секс, бе? На што личиме, бе? Па, срамота, па... Па ова малово ромче, што е малово ромче, кој ви бара 5 денара на улица, па он има повише достоинство него ние машки, бе, која бараме, човек. Па да, бе, он е барем конкретен, разбираш, многу го доаѓа и ти вика, чичко, дај 5 денара? Немам. Еј, каков педер си. И си оди! Си оди! А ти не си одиш, брат! Тука си, молиш! Малце, молим те! Не мога, малце! И сега ти тука треба да ја разграничиш на цурава што е тоа малце. Пошто е женско, комплицирана е, мора да ја опростиш, да ја упростиш и викаш... И викаш што и сега ме разграничиш и викаш малце и кажа дали е сега тоа временски малце или малце као само главичката малце. И сега тука разграничуваш одма. И викаш, срце те молам, е, само 2 минути, е, 3 минути да го ставам преку сила и готово. И шо е девојка ти бе брат микровална? За 2-3 минути, сам да ја уклучуваш. Ке ја навик и го ставиш, ке ја навиеш на 3 минути, и ако ќе напри тоа тин, како не го изведиш, ке ти изгори. И сам, не, јеви да ми. Жени, бе, значи, не знам, сакам друго да кажам, ако некој, за машки вушедни имам работа, ако некој девојче, дојде и ви каже, било кое, не е битно, било каде, на било кое место. Дечко, многу си маженствен. Тоа значи дека нешто не е уред со тебе, бе. Или не си бањат смрдиш, или избричи се да ти имам говедо едно ми само на секаде. Исто сега сакам да кажам за жени ви една порака, значи, да ви објаснам, да ви појаснам нешто. Значи, кога машко ќе ме викне дома да гледате филм, нема да гледате филм! Значи, нема да гледате филм! Ја и викам, тој ке ме е дома да гледаме филм, и она, била, купувала смоки, чипсои, кикирики, печени, непечени, љупени, нељупени, пиво, сок, разбира? Дедо Мраз! Доја ке мене тоа така целата насмејана, разбира? Така целата? Доја ги ми вика, ами позитивна, разбира?
Вика, Буки? И? Шо филм ке гледаме сега? Шо филм ке гледаме сега? Зини да ти кажам, шо филм ке гледаме сега, ебате, бега, ебате. Много обрнувате внимание на детали, бе, жени, стварно, бе, на алки, пръстени, менгюши, не знам, гердани, курци, палци. Ствари кои ние мажите уопшто не ги приметуваме, али вие ги правите ради другите жени, има за шо се оговарате после. Например, бе, ги виде на нова менгюшите, значи, онака, 100% след кону и карши рамстор за 100 денари. Че не го такав глуп муа, бе. И сега, например, еве вечерва, у Everyday, јадеме, пиеме ово, најде, после одидеме у диско, си поминуваме супер, имаме секс, убаво поминува секс, от утре едната пиеме кафе, ти више брат си заборил на сексот, а она после 27 сата уште мисли на сексот, и доаѓа и ти вика, Боки! Може да за детали правим, ове. Боки! Кад ти се свигаше новото прслуче вчера? А шо, ново ли ти е? Имаше ли прслуче? Бојам па ти ништо не цениш шо правам за тебе, значи знаеш за кај бев да го купам? До пит пазар бев да го купам! Значи, како да ти објаснам срце моје, дека мене прслук генерално и општо ми смета, значи. Че, ми смета, ја најаси шо правам, ја доаѓам, го констатирам, вадам, фрлам и работам. А според жените што треба да правиме за да ги приметиме деталите, според неа што треба да правам. Значи според неа за да ги приметам да треба вака. Треба влезам, го констатирам, го фаќам. Еј, шо материјал ти прслучава? Од кај ти е? Абе, седи секс, каков секс, Бог да чуе. А 105 денари! Од бит базар? Дај им што друго си купи! Каде е тука секс од Белуѓе? Стенда Македонија! Познато ви е тоа, Емин Братчет, нели? Сте го гледале? Кој го гледал, нека плесне. 1, 2, 3, 5. Добро, Емин Братчет, познат ви е, така? Острога, острога. Од селото. А че те села, пријател? Ја викам, замисли Емин Братчет да ја пее оваа Моса, Моса, Сибо се ми мата, како ќе изгледа. Моса, Моса, Сибо се ми мата. Крај е, некој го гледал, некој не го гледал, не е ни битно. Пропат на шега. Е, кој се више кај ромите? Да кажам еден вид за ромите. Го фатиле циганчето како краде и му рекле, сега сакаш да те убием или да те ебеме? Да ми ебите, чичко. И му дале вазелин и земал циганчо и тука се шлапнал. Се мачка, се мачка, се мачка. И му рекле, абе, глуп, на газот на мачка се да не те боли газот. Газот ќе поминува, чичко, душа ќе боли. Македонија. Денес имаше ракомет. Нели, јас сум за металург, не ме кајете со чаши. Не ме, Митко, знам нека си ти за вардар. Денеска ладно е, минус 8 степена надвор е, у сала изляе, леле. Така ли е, Владо? И овај, гледам овај металург вардар, едно време гледам, гледам и ми текнува на еден лик, луѓе. Ликот многу ни фали у нашиот ракомет за да биде комплетен, фул и многу смешен ракометот. Да биде скроз забавен, како што е сега, ма плюс до забавен. На кој лик мислам? Знаете, еден тренер наш, екс-селектор. Така е! Звонко Шундовски! Дечкото фали у ракометов за да ни биде онака најјако, фул интересно у држава. Ни фали у ракомет. Гледам и викам, дај да го гугнам. Кај е човеков шопрей? И го гугнам, пишам Звонко Шундовски на Google и ми искача прва статија, прв наслов. Кој ќе биде наследник на Шундовски? Викам, наследник за шо? Жена му да не објавила оглас нешто, не знам, ради да. Зашо би го оставила жена му? Зашо? Изгледа, дома се понашал као Македонија на светското, не клавал доволно. По дома, голој. Знам, леле, луѓе, типот ја имаше најјаката тактика у историјата на екипните спортови, у сите тактики што постојат. Играјте убо, клавајте голој, појке одними и тепаме. Само ова ракометари ве не писмени, бе, луѓе. Не талентирани, не знаат проста тактика да го да спроведат. Клавете голи, појхи одни ми тепаме 100%. Не талентирани, бе, не талентирани, бе. Еј, не е човекот крив. По, просто здравје. Или, како ни се паѓат све некои такви селектори и овој Пипан? Исти, Пипан, исти Шундо. Губиме 25 разлика на Европску у Словенија, свикува тај маот, вика сега Кузнен шо ќе им каже и тактикава. Ај, мојамо, добијамо пичку ватерну, добијамо, еј, ало! И искача после капитенот на пресконференција го прашуват која беше вашата тактика за денеска. Шок ја каже човекот. Па ни рекоа да добијам ово и сите у пичку ватерну да идеме.
са глупости. И јас си викам, овој Шундовски, не, дали човекот има клеца на нешто у животот? Не, мислам, со таква тактика не можеш ни Уганда на пријателска да ја тепаш или да тјариш нешто. Значи, не може, луѓе. Значи, како би се пуштал он на некоја цура у град, да го замислиме, пошто жена му да речеме нели го оставила неклавал доволно по дома голој, го остави се, а он иде у диско и се пушта на цурава со тоа таблата и со фломастерот. Ше ти вика, слушай, Пиле, оти од битола, Пиле вика. Пиле, слушай, те знам јас тебе. Ти агресивна одбрана играш, кога се караш со дечко, ти нонстоп со рацете во виси. Те знам ја тебе, слушай, Пиле. И покажа на фломастерот, слушай, Пиле. Ќе ти влезам одавде. Нема да ме сетиш. Јас ќе сум ти напикер влезам до пола на 6 метри без престап. Има да ти клавам, да ти клавам, да ти клавам, ќе те растурам ко Македонија на светсконо. Шо збориш бе? Кире, оди објасни му. Македонија. Читам доле на Google, рола, скролам надоле и гледам изјава на Шундовски и вика: игравме лошо со играч вишок. Добро. Како може да биде добро ако сте еден вишок? Например, еве со жена ти у кревет, двајцата ман сте, ами ако имате еден вишок, шо правиме? Не, значи ќе се карате кој даклава појке. Нели? Едниот ќе мора да добие 2 минути, а другиот ќе мора да клава побрзо, иначе ќе му свират пасивен. Разбира. Хаос. Сенда Македонија. И гледам овој гледам на интернет, некој пат ние, ова што работиме оваа работа, некој пат немаме доволно инспирација, немаме креативност и тогаш се пребацувам на нашите забавни портали и там има еден куп глупости, не мора се замараш, само преш копи-пейст на текстот и искачаш на сцена. Читам еден текст, вика: најдобрата секс поза на тросет. И го отварам тегот текстов и текстов почиња као топ шоп реклама за тросет. Креветот повеќе не ви изгледа примамлив, освен за спиење. А таа ве гледа со влажен поглед. Да, ме гледа со влажен поглед, која гледа бурни времења на сител. Най-влажен е, по-влажен него туга која ме гледа. Вика, еден брз поглед во холот ве тера да се фокусирате на троседот. Од кај знат бони кај ми стоеме на троседот? Не, мора у холот да ми стои троседот. Глупости. И после вика, иде текстот и сега иде хорор. Ја го нарекам хорор текст. Пошто звучи како да е изваден од мемоари на серијски убица. Вака звучи. Колку пати сте замислувале како ја фаќате за косата и ја фрлате на стомак и она крши нога, пример. Колку пати сте замислувале како ја фрлате на стомак и проникнувате во неа. Не, кој е зборов? Проникнувате во неа. Не, мислам, како да проникнам во неа? Не, брат, еве, ти со цурата дојден, е, да те прашам, е, девојче, да те прашам, замисли да ти каже вака. Маче, слушай сега, сакаш да те фатам сега за коса, да те треснам од земја, да те читнам овдека, али овој пут да не скршиш нога и да проникнам у тебе. Ке му даеш ли? Ништо, значи кај... Не мислам. Абе, ти многу идеш у детали сега, не претерај, види го бе. Никнат, стана, динаш, шо браеш, брат? Сенда Македонија! И после ти вика, после тера натаки ти дава инструкции како да продолжиш сега со муабетов и ти вика, прво се облечете ја, не заебај! Ја па викам, што се у пичку матерна? И имаш под А, под Б и под В. Под А, со заби. Добро. Со раце или нешто друго? Со раце или нешто, што е тоа друго, ако не со раце, бе, брат? Прво нешто друго што ми текнува и да речам, ај се облакај се, ма. Ај бе, не ми се дери! И знаеш кога ќе клеснеш? Никад, на крај ќе испереш на рука, брат. Тоа ќе ти се деси ако ги служеш портали ве наши. Сенда Македонија. Минатата сезона зборев за македонскиот фолклор и колку е перверзен нашиот фолклор, али сега сакам да кажам да фрлам 2-3 збора за нашите ново компоновани песни во оваа наша 23 годишна историја на постоење. И пред некој ден седам и у кола, нешто се возам и ми се упацува од радио од Врчак и Тамара, молчи, молчи, љубов моја. Не знам дали ја знаете, идеше вака.
Молчи, молчи, любов моя, 1-2, 1-2. Шо има вез ова 1-2, 1-2 со молчи, молчи, любов моја? На, а он излеа од позади, од кај типкава, и вика, молчи, молчи, любов моја, прави 1-2, 1-2. А и вика, молчи, молчи, пош излеа неговите се од другата соба. Не гледам ја друго објаснење, брат. И после некој време, тера песнава, и Тамара му вика на врчак, можам да ја замислам вака фацата, и вика, пред тебе ко болка стоја. Ја утепал овој, ја и ја отворил. Порано песните од времето кога моите биле млади има некаква символика, некаква порака, се беше некако завиено, например, на 2-2-3, 3-0-5, чекам драга, јави се, например оваа. Како вардар ќе дотечам, на раце ќе те однесам, како шара ќе израсне љубовта наша голема. Значи има некаква символика, значи демек ќе му израсне шарата, ќе ја качи на врвот. Значи нешто има, ме разбираш, завиено е. А денеска све е директно, бе луѓе. Све е директно. Дали сте ги слушали новите песни? Доја цурат и ти вика: "What I want, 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 is what you want, want, want. Give it to me baby like boom, boom, boom." И ти се ставаш и викаш: "I know a place where you should go. I know a place you belong in my bedroom." Стасувате у бедрумот. Стасувате у бедрумот и викаш: "Get down on your knees just a little bit. Open my zipper just a little bit. I got the magic stick." Да, и после пееш: "I'll take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. I let you lick the lollipop." Ја на македонски као ќе биде крајов. "I let you lick the lollipop." Ти текне рај. Моментот. Дека сме кај песниве, сакам да упатам една порака до еден предлог, план, проект до Министерството за внатрешни работи. Наместо стандардните джандарски сирени, кај нас, нели, барем по нешто да ни се разликува полиција во светов, наместо стандардните досадни джандарски сирени, за растерување со обраќај, да им свири песната. Move, bitch, get out the way, get out the way, bitch, get out. Може да го виши джандарот со на фрчко тие рейбанките. Move, bitch, get out the way, со стомачето. Келјав! Stand up, Македонија! Кога им кажам на луѓево дека имам 26 години, не ме сваќаат озбилно, не знам зашто. Кога немам ни коса више. И да, никад не мислев дека ќе го правам овој потек пред огледало пред 3-4 години. Никад. И кога им кажам дека имам 26 години, ми кажа: "Добро, зашо не си оженет? Касниш, трето дете, субвенции има, будало." Викам: "Чекај бе, со која да се ожена бе? Кај да на еа, пример, ја многу сакам, не знам, мене слабост ми се спортистки, да пример. Многу сакам спортистки, на пример, тенисерки сакам многу. Многу убаво ми стенка, како да ви кажам? Значи, пушташ тенис, ти ги слушаш, нели? Па не, ако ќе ја кариш, па да си дадеш таква цура, има се осекаш као највеќи јебу мало, бе. Па никад нема да знаеш која свршува, која стварно е убаво. Па да, бе, да. Значи, пуштеш овако, у три попладне сум пуштил овако, и си комшиите мислат дека гледам порничи у три попладне, тој е перверзен комшија, глумец, перверзен, е нормален. Е, сега со неја, ако ќе се разправаш на дистанца, брат, пошто не дай Боже попиеш back and forehand, не икеш, веруй ми. Да, бе, да, нели? И овој следна, не знам, на пример, многу ми се секси овие што креваат товар жениве. Многу секси фаци ми прават, знаеш, фетиш ми се. Кој ќе земе да го крева тоа? Многу е секси. Сила е тоа, ме мислам, разбирам. Викам, замисли со ова, не, со таа не можеш секс да имаш луѓе. Тоа не, значи таман ќе да влезе у мисионерска поза ако сакаш да влезеш. Нема шанси. Таман легна, она легнала ти таман, таман ќе да, одоскора ќе дојдеш таман да го ставиш оп. Чекај ме, срце, не сме за тоа тој ден да му ева мајка тој, чекај. Професионална деформација. Stand up, Македонија. А жениве, со кој да се омажат жениве? Ја имам еден конкретен предлог за жениве, каков тип на професија се најдат човек што ќе им ги... Мајките многу ќе ви го сакаат зетот. Значи, многу ќе го сакаат. Има еден спорт, се вика карлинг. Не е уопште познат кај нас. Го има на Евроспорт, може сте го начекале, го играат у скандинавските земји. Каше е многу ладно.
И тој карлингот е нешто као, има еден на мраз се игра, има едни вака кругови у различни бои, о голем, помал, помал и најмал, и фората е, има една топка вака голема со клизалка, и кој, многу глуп спорт, и кој ќе ја пушти најблиску до центарот. И има едни двајца, што имаат најглупата професија у цел свет, чистат мраз пред топката. Е, тој да си го земеш за муж, мајка ти ќе го сака, знаеш колку? Има да ти ја усиса и станот ти викендичката за 15 минути. Фуф. Само пуп му. Мултиталентиран, може и молер да биде. Само обратна насока му. А ако не му се работи, за да го мотивираш, пушти му една топка, па топката киде. Македонија. Ова е 21 век, но не е нормално и е ера на, како што викаат на интернет, ова е ера на паметни телефони и глупи луѓе, ќе се согласам. Значи имаме тоа смартфони, айфони, све, али имаме и смарт вецинја, луѓе. Смарт вецинја, знаете за што ви зборам? Влагаш, правиш два чекори и се пали светло. Е сега, кај смарт вецинја, арно, ама, пред да ги направиш тие два чекора, пола саат бараш, кај се пали светло? Јас се имам, се кладам дека македонец ги има измислено тие смарт вецињата. Ај што се смарт, инат се. А бре, инат, бре, е, инат. Идам на писоар да мочам. Значи, подзем, мочам, уште не сум завршил, пушта вода. Викам, бе, не се курчи, ке те мочам, ало, што ти е проблемот на тебе? И таман, зијам се, зајам се, и пази ти прави фора. Значи, се затвараш све, само што му вртиш грб, пак пушта вода, така ти се смее у фаца. Абе, инат, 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 инат. Миеш раце некако како што миеш раце, нели тоа сензорите? Како се мие раце бе луѓе на тоа? Дали ви текне у рамстор кој ги донесува прв пут чешмите? Ви текне ели? Значи, ја сега од страна кога ќе се потсетам, викам, види го, значи да се гледам ја од страна сега, нели? Пошто виже сме искусни. И ја ме и усити мол, ја ме на се, нели све тоа, нели? И сега на пример, да се гледам од страна, викам, види го овој испушил 6 джоинти и лапнал 3 типа човече, види, 3 па, разбираш? Засам вака и прави вака нешто на чешме. И ќе му пушти! Еј! Еј, да ти јам нема сега, чекај сега како пак. Еј, ми пушти, да ти јам, прго, прго ми раце! Види ги, чекам, види ги овие турци ве скржави за вода, еј! Знаеш, тип си да ти јам турци да ја. И миеш раце како што миеш, и вецето, нели, за да ти покаже колку е оно паметно, и пошто од македонец, пошто, нели, инат, те праќа на најглупата машина измислена од човештвото, сушење раце. Црн екран, после половина час. Инат вецево, еј, инат, инат. Stand up, Македонија! Замисли, замисли да имаш другарче буквалист. Значи, најголемиот буквалист у светот. Да ти е страв било што да му речеш луѓе. Значи најпросто нешто да му кажеш. Пример, не знам. Иди изгаси го компјутерот. Ќе му фрли кофа вода да ти јам, ќе ти го појави компјутерот. Или не знам да му речеш пример, иди пушти вода у ВЦ. Идеш после 10 минути, базен. Или не те Боже да му речеш иди запали ја колата. Како гори, а? Добро е? Ја запалив, бева поише у пичку ватро, толку може да ти, а? Добро гори. Ти го поплавил станот, ти го поебал компјутерот, ти ја запалил колата и на крај не можеш ни да го опцуеш на тија. Ај би, ти би си мајката! Ке ја носиш на душа жената цел живот, еј! Буквалиста, луѓе, гледам, нели имаме овие дезодоранси со 36 часа заштита. Три дена не се бања човеко. А, си стајв ја, се прстав! Види, имам доказ. Ама смрдиш, имам доказ. Сега гледам, измислиле со 72 часа заштита. Дали се овие нормални, ало? Па замисли да се возиш у автобус пун со буквалисти. У лето. Сезона на мишки. Знам, ало? У вторник, у петок. Ај, баби ви, така не знам дека постоите за доранс. Нема везда да ја. Ама брат, има една фора на Facebook, многу ми се свиѓа, вика, како знаеш дека постоиш? Ке си влезеш у вторник, у петок, у автобус, нема место кај да седнеш и ке зречеш, е па и ке си постојам.
Некој го јадел во автобус, еј. И ти ли ги користиш ти? А се он ти смрди и викаш, лере брат, колку те погоди, еј, уживец! Јас сум Бања, фала Богу, роден ден. Од недела за недела и за роден ден. Да, а пошто јануар ми е роден ден, најдете како ми се фаќа. Сега, први декември се бањам, нели, пошто празник. После ми се фаќа 5 јануар, ја роден ден. Па 6-ти, ова, нели, што е падник Божина, па 7-ми пак бањање. И спонастинав во јануар, секој јануар настинат сум. До Водици имам едно две недели пауза и на Водици пак се бањам, јеби га. А замисли да имаш другарче параноик. Ао, имаш? Ле, луѓе, параноик. Значи, со него не си на раат. Не си раат со него. Пример, седите, пиете кафе. Ај, мирисни го кафе. Абе, ништо не му на кафето. Од кај да знам ја? Баба ми стално ми викаше, пази сине, клаве друга во пијачкине. Вике, о, и она стално вика, не ојте шкотска клавет кури во сукњине. Аха. И у диско само пиво пие. Пред него ако го отвориш. Значи, те глеа дека го отвораш пивото, пред него го отвораш, те глеа дека го отвораш, нема ништо сумљиво и па сумљиво го зима. Иде ме куредуе. Ама не е жив ако не зедне. Ај, проме го пиво опе. И врати се за 10 минути. Ама не го пи цело. У диско седиме нешто денсаме. Седиме нешто у диско денсаме, а овој му ја му викам, брат, она плавана као те гледа од пријеска. Шо, да не сака да ме убие? Е, зимај га да даде. Stand up, Македонија! Вестите у Македонија, јас пријеска го спомнав Клатас. Со кошулите. Со кошулата се извинувам. Една му е. Една му. Три му се уствари. Или една беше. Една кошула и три кравати. Да, една кошула. Како изгледаат вестите у Македонија, луѓе? Начатите као мусака. Ред компир, ред месо, стално се исти. Стално се исти. И прво иде вака. Починјат вестите и вика. Прва вест. Кастрација. Ова е илустрација. Али пред да ви кажеме на кого му направихме сунет на стари години, да ги видиме рекламите. И почињаат рекламите. И прво иде ова за сокчето рекламата, што било добро за чистење веце шоли. Сокчево за бркање во швами и трујање глупци по дома. После иде реклама за мобилни оператори. Сине, јави се слободно од кај мама од телефон и онака нема мрежа. После иде за овие кесичкиве за месо. Купете си кесички за месо, пошто онака пари за месо немате. И на крај иде ова рекламата што е за штедење електрична струја. Ви текне на вака шему денса. Ви текне. И со пораката, демек, купете и шипка, со порака е реклама за штедење електрична енергија. Купете и шипка на жена ви, ем ќе ви поденса малце, ем ќе се загреете, ем ќе сватите рекламата порака. Клецете се боле вие самите, него ние да ве клецаме со сметките. И тера натака и почиња втора вест, уапсен педофил од Кочани. И го даваат Црепот. Црепов, овој што е портпарол на СВР Кочани. Кошулата доаѓа закопчана, машната на криво малце, сакото два броја поголемо, а тоа титово време плаво. Да знаеш, со перуче тука малце. Да, и мрсната коса. И искача вака на пресконференција и вика. И вика. Денеска во Кочани, уапсено е лицето БТ на 56 годишна возраст, кој извршило обљуба вчера вечер во станот на својата пријателка, инаку станува збор за познат сладкар во градо. Ви се знаеме кој е човекот. Кој на улица Васил Гологанов, број 13 во Кочани, отишол кај неговата пријателка, ви ще знаем и која е жената, може да отидеме да ја изразиме сочувство, која во моменту на обљубата не е била дома, тамо ја начекал незината 10 годишна керка и намамилија во спалната. Методот на намамување не е познат, наводно,
не е бил со лижавче, при бидејки лижавчето се чувало за по-касно. Ја го гледам вака, викам, брат, од тебе маркиз де Сад комотно може да учи како се шиткаат еротски приказни. Дајте, благодарам, да ја скршај го. Македонија! Бор 2 за политичарите во Македонија. Како код на политичарите, значи како профил, нема да споминјам партии, ништо не се секирате, значи ќе зборам за политичарите како генерално како состав на ДНК. Значи, у ДНК-та нашите политичари има две ствари. Тоа им се професионални деформации вродени. Многу ветува и одма заборава. Како вети заборај? Искача на митинг, вика, ова ќе направиме, тоа ќе направиме, оноа ќе направиме, искача после тоа, вика, рековте дека ќе направите тоа, тоа и тоа, нели? Кој рекол тоа? Што ќе сменете? Кој рекол? Зашто не запишуваш тебе, мајмун? Кој рекол тоа? Бог да чува како видова новинарија ми вадат тука зборове дуста ми превртуваат. Ностоп, ностоп ветува. Дури и дома на жена му на сабајле се спрема за на работа, жената свртена со грб се шминка, разбираш, он влага кај неа у собата и вика: "Жено, ветувам дека вечерко ќе се вратам од седница на владата. Ветувам дека ќе имаме секс. Ако треба и два секса ќе имаме, проследени со неколку оргазми. Ветувам дека нема да свршам предветеното, а ако свршам предветеното, да умрам или загинам за Македонија." Влага кај синот, пред искочи од работа, син му за школа се спрема и кај: "Сине!" Тато не викај: "Сине! Ветувам дека ќе ти купам тетрадки, ама не ми треба. Ветувам, реков, пред сите овде, ќе ти купам тетрадки утре со рокови, пошто модерни се сеа роковите, утре, задутре, ако не, од понеделник па натаму." Од понеделник па натаму, никад! И искача се од дома, иде на работа, нели, искача дома и се разминува со, овој, со комшијата, нели. Не, и он иде на работа, со комшијата се разминува до влез и комшијата ми вика: "Добар ден, комши, не се кирај, ќе те вработим и тебе, и жена ти, и децата, и мајка ти, и татко ти, ако се умрени, ни ќе ги вработим, и ќе се кирај." "Ама комши, добро утро, ич, куро, да не те боле, ќе направиме и паркот ќе го направиме, и улица ќе направиме, ќе ставиме една фонтана со којните, ако треба ќе ставиме." Македонија. Реков дека кима, овој, не знам колку вас видоа, имаше и на телевизија, на радио, неколку пати се појави по веднаш худена да го испромовирам настанов. Реков дека има еден мини хайлајтс на одредени работи кои што ги зборев овие две години и тоа се следните две парчиња се мои најдраги парчиња, зверувам дека добар дел од вас ги знаат, али бидејќи ова веројатно ќе биде нивна последна изведба, ќе си ги кажам. Кога сме више ке политичарите да се пребацам на рускиот атлетичар. Сигурно дека кој го гледал рускиот атлетичар нека плесне. 1, 2, 3, 5, 10. Така? Добро, доволно е, супер, боље. Рускиот атлетичар иде вака. Гледам Олимпијада у Лондон, која беше пред година и пол, нешто така беше, и гледам еден руски атлетичар, се вика Иван Куров. Презиме во бомбона, само за лижење. Викам, замисли, аз спомнам политичар, видел ме. Викам, замисли Малиов да е политичар. Заедам. Значи, например, некој министр таму у Русија, не е битно некој функционер, и овој грчкиов колега, делаве курац, му иде у официјална посета у Русија. И како ќе изгледа тоа на словите по новини, бе? Делаве курац се сретна со Куров. Делаве курац се поздрави со Куров. Делаве курац и Куров си ги разменија. Мислењата, мислам, ома, вие таму мислите на тие работи. Добре, е. Политичар. Значи, како ќе му викаат на митинг? Куров, Куров, Куров. И ќе се најде некој од опозиција како Джани Макрадули. На Куров! Ако фича, не се лјутиш? Добре. Избори.
Тоа е кај нас сега актуелна тема. И сега нели идат избори и едниот запнал, демек нели зивам Куров. И запнал вика за него ќе гласам, па за него ќе гласам. И другиот му вика, добре, што се фатал за Куров кога се за стап дати? Има и трети опции тамо. Интерна шега меѓу нас нема везе. Или не знам, татко си му на овој Куров, татко си му разкажа се у everyday, тука разкажаш некоја прича, леле брат, на ова што сум ми правил, на таа што сум ми правил, и никој не ти вери у причата и ти вика, ците, ај за кони су деца, живи Курове, брат. Или нели, пошто типов атлетичар, нели, у свај у животов, пример, те го тепал Юсин Болт на 100 метра. И како ќе објасниш кој тепал? Брат, кој тепаше на 100 метра? Куров кој тепаше на тие. Не поставај глупи прашања. Или не знам, типов умрел. Умрел, јеби га, сите ќе умреме. И како ќе изгледа тоа некрологот позади увесник? Не умре Куров, имам боле. Најблиските се прости од Куров. А на надгробната плоча што ќе му пишува? Од фамилија Курови. Стапови. Дрва и слично. Тие се проточерите, второ, трето колено. Или не знам, а попот бе како ќе го чати? Да не си му кожа на попот бе. Доше тука погреб, костуми, ој, нели, атлетичар, еј, освил медали, ау, новинари тука, чуда, сите собрани, милион луѓе, искача попот на говорници, го чати, мислам, го чати тука со микрофончето. Вечерва, се собравме да се простиме од Куров. Малце незгодно му стане, раде. За него повеќе не важи фразата да е жив и здрав и да му е прав. Умирена му беше, не за друго. Инаку Куров секогаш стоеше исправен пред предизвиците. Е, овој беше... Инаку Куров добро служеше. Тој беше добар и татко, и сопруг. А Бога ми се покаже и како швалер. Шо е право праве да не грешам душа, Господ гледа. Едно од последните парчиња кои што сакам вечера да ви ги презентирам. Моето второ омилено парче станува збор за македонскиот фолклор. Кој го гледал на YouTube? А ти живе. Некај смеш да не го гледаш ти. Станува збор за секс од македонскиот фолклор. Луѓе, нашиот фолклор е толку безобразен, или станува збор за секс или за пијаници, трето нема. Еве, не ви е јасно, сега ќе ви објаснам. Ќе ви испеам една така лекичка песна да ве воведам у темата. Абре воденичаре. Бацет леса како пеам. Абре воденичаре, баш пријателе, море мој ве очи, се има варијации тука. Море мој ве усни, море мој ва снага, твоја нека биде, сомели го житото. Се развратме, така? Еве се ова, јаката песна, хардкор, од Баце Понова историја. Кој ти го тури жено? Името. Кој ти го тури жено, кој ти го тури? Кој ти го тури жено, кој ти го тури? Кумот ми го тури мажу, кумот ми го тури? Кумот ми го тури мажу, кумот ми го тури? И после ова, следна ми е оваа една религиозна песна и сексуално исто време, брала мама капини. Попот. Дигни моме фустанот, дигни моме фустанот, дигни моме фустанот, да не газиш постанот, опа мана мана ма. Да, 100% за постанот моја. Следно што ми текне ова, не кажу и либе добра ноќ. И сега кај да ја спомнам овие две години, одма некој ќе рипне од публика и ќе рече: "А знам што ќе кажеш. Демек сите спијат, а ние сме сами, клеци драги ти мене." Не. Тоа не е најстрашниот дел у песната. Најјакиот дел знаете ли кој е? Иде вака. Јас знам дека друга љубиш ти. Јас знам дека друга мамиш ти. Значи она знае дека типот има швалерка, али она нема проблем со тоа. Она е модерна жена. Битно, користи, драги, ти мене.
Сега, кој е драги? Тука неке не би навлагал. И последната, станува збор за само два стиха. Луѓе, дали ви се верува дека нашиот, дека сексот во македонскиот фолклор е собран во само два стиха? Сега ќе ги испеам. Коленичев јас пред него и со солзи на очите. Од шо е со на очите? И тоа си се пее! Да, си го пееш дома со мајка ти, со баба ти, по свадби, крштевки у црка, тука попови шетаат ова коленичи. Хаз! Македонија! Нокниот живот во Скопје, дали вие тука гледам, имам доста млади луѓе. Нокниот живот во Скопје, значи за да го сватиш скопскиот нокен живот, ти треба еден комплексен ментален склоп. Луѓе, значи тоа е неразбирлива појава. Значи само кај нас на една иста журка у рокот саат и пол ќе слушнеш 16 различни типови на музика. Увек почиња со тупси глупси. Тупси глупси, тупси глупси, Пол Ван Дајк, некој такво срање. Тупси глупси. Тој после продолжува со хип хоп. You find me in the club, I'm a fool of love. I wanna love you, love you. Нежно. Every day. За ресторанот, нешо. И након ова нежново се дешава еден преокрет што мене стварно не ми е јасен. У журка во цаат и пол. Ке го спојам за да се разберем, иде вака. I wanna love you every day. Тукас! Јас сам ти живи тукас! Када ти буду јавили! И најдлабокиот текст у песната? Да вода нешто носи! Што носи вода? То ни сама цеца не зна, ако верујате! И након цеце се дешава, го добијате овој, како си каше, Дадо полу мента. Ја прв пут кога го слушав, мислам дека е паста за зуби да ти е. Скоро па мента. Знаеш, она, малку бело, малку зелено. Со на неговата, она е лепша од сношти, ја знаем. Она е лепша. Прекрасен текст. Длабок текст. Вака кога го слушам, од длабина нешто ми иде. Од двете страни. И ти викам, замисли ти, ја знаеме таа песна, нели? Викам, замисли ти овој прекрасен текст да го рецитираш максимално сериозно. Еве не ја, Раде Шерпенче да го рецитирам. Како би изгледало тоа? Само молим вас, мало тише да се Раде сконцентраш. Ора, ја лепша од ноќе. Мене су коси, то нема ме носи, и заноси. Рођена само за тебе, лепота од жене, без ње, ми се кучи. Благодарам многу што бевте вечерва со мене и што ми ја направивте оваа вечер најубава на свет. И благодарам.